Развиш поседува огромен потенцијал за развој на туризмот, спортскиот туризам, планинскиот туризам, културниот туризам, како и винскиот туризам, но сето тоа можеме да го изреализираме само со луѓе како господинот Ацо Ристов. Верувам дека со неговите идеи и проекти, бројот на туристи во иднина на нашиот град само ќе расте и се надеваме дека Развиш ќе добие на туристичката мапа на Македонија една посебна улога. Моето мислење дека конечно Развишени имаат прилика да гласаат за личност, а не за партија.